Овие фотографии не враќаат во Охрид пред војната. Ако сакаме да го скицираме тогашниот живот на градот, би можеле да кажеме дека Охрид во годините пред војната всушност е налик на сите градови во поробена Македонија. Но овој град во исто време имаше и големата привилегија во спомнатите години да биде домаќин на слободарската студентска колонија, која во летните денови беше комунистичко жариште што го разгоруваа наши познати револуционери. Меѓу тие другари кои што дојдоа од Белград и другите краеви на Југославија по капитулацијата на бившата Југославија, беше и нашиот познат револуционерен деец, другарот Андон Дуков. Брат ми Андон е роден 909 година. Во детинство заврши тој осмолетка. Оттаму отиде во Резбарското училиште. Резбарското училиште го заврши со успех. На фудбалското игралиште Грашница со клубските другари на Андон Дуков. Овде е врзан поради повеќе трениравме со глава да играме. И косата имаше тој повеќе коса од мене на тоа време, косата да не му се сметат при мавањето со главата, зато со крпа е врзвеше повеќе главата. Ние заминавме за Струга, со Пера после дојдеа заедно пешки. И просто се чудевме, дојдоја не пешки, него со трчање дојдоја и цела утакмица ја играја назад. За победа не се сеќам дали беше, не беше. Андон закасни. Абе, закасни си, веројатно тој ни кажеше, мајка му пеглала тие гаќите за фудбал. Му пеглала и тој закасни и се извинјаваше, ама главно стигна на утакмицата. Беше многу агилен. Еден ден му векам, абре Андон, личиш на Цветијон Посен. Ама немој да кажеш за тоа, тој после каже, не веќе може да влизам чаршија. За време на 15-ти избори, 1935 година, се одржаваја предизборни манифестации, митинзи. И качинарот, да го истакнет Андона, да го хрен на раце, да викнет да живее Милан Младжич, народниот посланик, што ќе беше во тоа време. Меѓу тоа Андон не викна да Милан Младжич, да живее Милан Младжич, туку да живее мајка ми Стојна. Тоа беше еден шамар на тогашна власт, дека не го почитувам него, туку ја почитувам мојата мајка, која се враќаше од Чаршија. Сликата негова, како фудбалер, како просветен работник, и како не може другар. Да, како другар, како другар, како обштественик, совршен. Ни продолжи во Белград уметничка академија. Таму се здружи со напредно студентство. И по завршувањето на научните студи, тој се врати во Бранија. У овој великој и лепој згради живео е и радио Андон Дуковски. Револуционар, друг, човек кој е у врло пријатном сеќању не само код ученика, веќе и код свих професора. Сеќам се негових питомих очију, памтим негово скромно одело и сам сам лично осетио негово другарство од своих другова и од осталих. Увек сам слушал само најлепше во нему. Тој бил еден од првих македонаца у нашој средини.
Naše Vranje je podsjećalo Andona Dukovskog na njegov rodni Ohrid. On često obilazi blage padine Borinog brda i pržara i u svojim radovima grafitom, kredom, vodenim i uljanim bojama beleži prolazne lepote svih godišnjih doba. Građani ga vole i rado zastaju pored njegovih platna na kojima je slikao staru i novu vranjsku čaršiju. Andon stanovo je kod nas. Čuvali smo ga kao svoje dete. Mnogo je bio dobar i ne možda ga prežalimo. Dukovski je intenzivno stvarao jer je želeo da u Vranju ostvari svoju prvu samostalnu izložbu. Međutim, uskoro je došao aprilski slom 1941. godine i jedna želja je ostala neostvarena. Neprijatelj je još u početku bio svirep. Bila mu je poznata politička delatnost ovog mladog čovjeka i zato je još odmah uništio sva njegova umjetnička dela. Dukovski se vratio u svoj Ohrid. Od kako dojde vo Ohrid, drugar Andon Dukov najaktivno se vključi vo движењето и како искусен револуционер тој превзеде одредени значајни улоги во организацијата на покретот во Охрид. Во текот на летото 1941 година управо се вршеше реорганизација на партиската организација во Охрид со доваѓањето на другарот Лазо Колишевски и управо во оваа куќа тука во почетокот на септември 1941 година се изврши реорганизација на местниот комитет на комунистичката партија на Македонија за Охрид. Во ова иста куќа се изврши и избор на војниот комитет со задаток да го организират вооруженото востание на ова подрачје, меѓу кој беше избран и другарот Андон Дуков, кој што најинтензивно отпочна со организацијата на вооруженото востање на ова подрачје, со претходните негови припреми, со обезбедување на оружје, материјал и други необходни потреби за вооружената борба. Во текот на месец септември се изврши и откривање на поедини наши другари од страна на бугарскиот окупатор и отпочна хапшење. Во то време бугарската полиција не успе да го ухапси другарот Андон Дуков, кој благовремено ги откри намерите на окупаторот. Мајка ми му вика, сега току што излезе стражарот да те барат и смести се. Тој оттаму излегува и преко ова вратниче овде десно. Така како што се најдува есено време, во таква форма, летна форма разбира се, и преку Лескајца отиде во Лескојец. Таму се смести при едни роднини само за една вечер. И дојде два месеца седа кај мене. И секоја вечер спијаше во овај кревет. Со син ми, тоа беа заедно креветите. И така како неделата во децембар, во новембар месец, кога и затворија другарите Пера Комитон, Димчета Алтипармак. И тој прати едно девојче кај мене, сега е мажена. Е прати дома да видам го побарале таму. Девојчето дојде, рече никој не го побара. Ама панделникот го побараја.
И тој низ вратниче имет, од големата врата, друга врат, друго вратниче. Низ вратниче оттаму дојде овде, а пред тоа мене ми имаше предупредено. Ако случај јас нема да се дамот, имаше на двете нозе чирај. И секоја вечер му и преважде со танала. Се интересувавме ние околу, тој слабо излегвеше в чаршија. Некој пат на вечер и така со куси пантоли, прескочи тука еден зис, што беше урнат и казао тој ќе ој право лесковец. А за тие два месеца дори седа кај мене, снимаше, работеше слики. Ја држам и сликата негова и работи негови. Ево му го приборот од не бриеше. Кога ќе излезеш и ќе ведеш, само ако се вратам. Само ако се вратам. Друго никој избор не го потребеше. Само ако сум жив да се вратам. Охрид се пребаци на тогавашната италијанска територија во Струга, каде се најдов заедно со онега, со него, откако јас по моето хапшење во Охрид избегав од охридскиот бугарски фашистички затвор и се најдов со другарот Андон во Струга. Струшката организација беше добила задача од областниот комитет да создаде техника за фалсификување на лични карти. Сите подготовки беа извршени, меѓутоа не можеше да се реши проблемот за печатот. Никој меѓу нас не беше во состојба тоа да го стори. Тогаш некој рече, меѓу двајцата илегалци, едниот е уметник резбар. Јас отидов во станот, каде што се криеја Јахим Спировски и Андон Дуков, префрлени од Охрид. Андон многу бргу го направи печатот. И така, мнозина илегалци од Македонија станаа стружани. Бргу потоа и двајцата се ги префрливме вон Струга. Добивме задатак да заедно со Андона Дука заминиме во Албанија на подрачјето на градот Тирана и да ги поврзиме сите македонски градежни работници кои што работаја во голем број во Албанија. Во ова активност на ова подрачје другарот Андон Дуко покажа неверојатно големи организаторски способности, извонредни квалитети на човек, другар и борец кој што успеј да ги приврзит младите работници кои што работаја на тоа подрачје. И во такви услови на тешка илегална борба во услови на постојање на италијански окупатор во Тирана, Албанија, успеевме да организираме поголема група на наши работници кои се заедно со нас после пребација на подрачјето на Дебарца, каде се вклучивме во партизанските одреди. Во сеќавањето
ми остана еден аскетски лик, едно лице како да самиот тој уметникот го копаничил во дрво. И уште нешто, очите. Очите чинам беа големи и црни. И не гледаа во мене, туку низ мене, некаде во некои далечини. Кобен и фатален тренутак за професорот и за многу други кои ги белата смрт зграби во своите челюсти беше 12-тиот ден, односно 12-тиот ден после пладне и 13-тиот ден са бајлината од богомилскиот поход. Наеднаш, кога веќе бевме завлезени длабоко во високите шуми на кожу, во на небото се појавија облаци, го прекрија облаци и почна да паѓат ситен дож, кој веднаш се претвори во снег и вијулица. Тогаш отпочнаа и најтешките тренуци за сите нас кои бевме учесници во овој богомилски поход. Не можевме да се движиме, снегот брзо растеше, очите беа затрупани од снег. Се збивме еден до друг и низ колоната, као рефрен, почна да се повторува, напред еден партизан смрзла. Во сеќавање ми остана во оваа ситуација и покушаите на професорот. И овој пат он не сакаше да изостане од нас. Направи неколку покушаи да излезе од стројот и оди напред, за да и он помогне во расчистувањето на патеката. Немаше доволно сили да го тоа стори, а и од нас беше спречуван, знајќи дека тоа не може да го стори. Донесени во една безизлазна ситуација, се правеа и последните покушаи да се спасиме од ваквото невреме. Со тоа што некој даде директива да се сите харти кои се наоѓаат кај партизаните се собера и покуша да се запали оген. Претресувајќи ги ранците, давајќи е последната хартија, тоа го стори и професорот. Бидејќи ранецот му го држаме, не замоли да му го отвориме ранецот, и од ранецот извади полно хартии, некои скици, слики, кои често пати во слободното време скицираше, и се обрати до нас, давајки ни ги книгите, со тешко срце се разделувам од нив, али за да би се спасиле животите на другарите, тоа го чинам. Но оген не успеавме да запалиме. Низ колоната и дале се пренесуваше напред другари, смрзна уште еден партизан, а отпреда се повикува оние кои имаа снага да излезат напред. Најдраматичен тренутак беше сето ова, кога неавме доволно снага и сили да дојдеме до караулата. Мнозина четворношки одеа. Пред караулата во колона ми се чини да одеше Кочко, па професорот, ја, партизанката Мила и други за кого не можам да се сетам. Професорот, како и до тогаш, често пати ке застанеше, ке се наслонеше на снегот, а снегот беше доста голем, повеќе од метар,
за да здивне и прибере снага за да може да настави, да го настави патот. И овај пат пред караулата, тој застана, се потпре на снегот. Ми мислиме дека како и до тогаш се одмара, го сачекавме малко, додека не се одмори, за да продолжиме. Кога видовме да стои, не продолжува, почнаме да го викаме и дрмусаме, меѓу тоа, тој не даваше никакви знаци на живот. За последен пат ги видов очите на Андон Дуков. Тогаш тие беа сосем застоени, може би гледаа во далечините, а може би воопшто не гледаа во тој момент. Можда патетично ќе звучи, али истинито, нашиот професор Андон Дуков на граничната линија во нашата караула остана да чува вечна стража. Очите останаа отворени. Не можеа секако да ја видат земјата без снег, која се простираше веќе недалеку од караулата, удолу, во Магленско, во Егејската земја, во Македонија.